Веста за смртта на Билјана Беличанец ја потресе цела македонска јавност. Беличанец беше актерка во Драмскиот театар Скопје и поранешна градоначалничка на општина Кисела Вода, како и мајка на две деца. Денеска во новоизградениот Дом на култура во општина Кисела Вода се одржа комеморација за прерано починатата Билјана Беличанец. Јавноста и колегите се едногласни дека цветот кој блескаше на екраните и на сцената во театарот, за жал, овена за миг. Колегите глумци ја испраќаат Билјана со емотивни пораки со кои доминираат делата кои таа ги остава зад себе и пораката дека тие ќе останат да сведочат за големината која таа ја носеше во себе. Колегите од политичката фела едногласни дека нејзината посветеност за граѓаните на Кисела Вода ќе се памети долго. Енергијата со која таа присуствуваше и ги работеше проектите беше посебна и ќе недостига на многумина. Во последните години беше повлечена од јавниот живот и ретко се појавуваше во јавноста. Гледачите ја паметат по надсинхронизациите на турските серии, многу популарниот лик Хурем Султан. Таа во последно време не добиваше улоги во својот матичен драмски театар. Беличанец е родена на 25 јули 1973 година во Скопје. Во 1994 година дипломирала како најмлад актер на Факултетот за драмски уметности на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. И истата година се вработува во Народниот театар Војдан Чернодрински во Прилеп, каде претежно игра главни улоги за кои подоцна добива награди и признанија. Во 1997 година се вработила во Драмски театар Скопје. За Беличанец во јавноста се шпекулираше дека во последните две години од нејзиниот мандат како градоначалничка имала сериозни здравствени проблеми.